Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Малце сум болен и денеска, што гледате по насловот, ова ќе биде малце поразлично видео од сите мои други видеа на мојот канал. Малце сум настинат, извинете ако ви зборувам како нанос. Тоа е дека сум настинат. Иначе да преминиме на видеото. Денес, како што гледате по насловот, купив, мислам не купив, ги добив за роден ден. Овие слушалки тука и овој маусот. И денес ќе му правиме анбоксинг на овие, иначе како што гледате имам кладов телевизор, соба кладов така. Има многу нови работи во собава, уште нешто треба да се поправи и ќе ви направам еден рум тур. Да, значи ова е анбоксинг на овие слушалки и овој маус тука. Овие се со микрофон, иначе еве го стариот маус. Овие супер се, се слуша супер на нив. Тоа е тоа. И сега овие ќе ги замениме со овие, а ова ќе го замениме со ова. Да. Океј, значи може да почнеме да му правиме анбоксинг, ама со што прво да почнеме? Ајде прво со маусот. Ајде. Значи, ви кажав, од Rampage е фирмата, како што гледате. Овие две ги добив иначе пред еден месец, а можно и повеќе. Сега ќе видиме какви се. Дали се убави, дали се поубави од старите. Иначе RGB, како што гледате, ова свети дури. Исто како и старото и тоа. Alpor се вика глувчето. И овде, како што гледате, пишува со хештег Play with your heart. Да. Ајде малце ASMR. Nice. Океј, ајде. Вау. Врти, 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 вртевме, вртевме. После ќе го пробаме сега да ги отвориме слушалките. Леле, ова колкава е голема, видете, живи се. Еве вака се викаат RGB Gaming Headset. Со микрофон, сега што гледате на сликата, ова е микрофон. Да, вака. Тука. Бам. Три, два, еден. Ништо нема, бе. Ме излажаја. Те ги натреба пластика. Ва. Јас ако не скршам ништо, не се викам Кико. И назад овде натре плюс има упатства работи. Океј, не се лоши. Бомбастика. Видиме дали ќе ми лежат на... Вау. Има и тука фолија, леле, ова сега. Ајде, ASMR, part 69. Вау. Може да се направат поголеми, мислам дека. Сега мислам дека возам авион. Да, океј. И многу ми се свиѓа дизајнот на кабелот, како да ви објаснам, како врвца од патика, бе. Да. Вака сменивме кадар. Еве го стариот маус, како свети, каков е. И ова што ви викав овде не работи. Ова го вадиме. Леле, колку јако е. Гледајте како свети. Вау. Иначе многу е добро, многу убаво лежи на рака. И тоа беше тоа од маусот. Сега да ги видиме слушалкиве. Иначе, како што ви кажав, да, многу убаво ми лежат, не се ни тешки, не се ни многу лесни. Ама за слушање музика, не знам како ќе се слуша, така да ајде да пробаме. Па добро, доста се гласни. Еве, слушајте. Океј, значи супер се слуша на слушалките, а исто така и на маусот, супер се слуша. Се слуша. Супер, супер, лежи на рака се, супер работи. И да, тоа е тоа. Иначе за брзо да завршиме уште неколку работи во собава и ќе ви направам еден рум тур. Океј, значи тие беа моите слушалки и мојот маус подарени на мојот роден ден и дури сега најдов да ги отворам. Нема врска, да. И дечки, ако ви се допадна ова видео, оставете лајк, ако не дислајк, субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!